Под слоганот Операција Ослободување се обединија речиси 20 на здруженија на граѓани и невладини организации, сите разновидни но обединети во идејата дека сакаат да учествуваат во широката јавна дебата за декриминализација на канабисот, која ја најави неодамна премиерот Зоран Заев. Денеска тие подпишаа и документ на кој им се приклучија и производителите. Денеска на оваа тема дебатираме во студиото со Огнен Узуновски од ЗНАМ, Зелена национална агенда на Македонија. Добар ден. Со Хајди Штириова Симоновиќ од ХОПС и Филип Достовски од Зелена алтернатива. Долгогодишни борци сте на темата декриминализација на канабисот. Денеска имавте и пресконференција на која пред јавноста за прв пат ги искажавте вашите барања, отворени барања. Малку е зачудувачки ќе се согласите тоа што премиерот рече дека најави конечно дека ќе има една голема дебата во јавноста околу оваа тема, но на кој начин ќе се одвива и како, дали внатре во собранието за затворени врати, дали вас ќе ве повикаат да ги сослушаат оние кои со години се обидуваат да направат промени и во законите, и во начинот на тоа како ќе се имплементира таа декриминализација. Верувам дека и натаму, ако досега беше табу, верувам дека уште голем дел од јавноста ова ќе го протолкува вака или онака. Тука сме за прв пат да дебатираме на темава. Ќе почнам од Хајди, како правничка, како извршен директор на ХОПС. Вие се приклучувате на Операција Ослободување. Што точно значи, конкретно вие од правен аспект, како ги гледате работите и колку сметате дека можете да допринесете за евентуални промени во законите? И на кој начин би се одвивале? Операција Ослободување. Значи, Операција Ослободување значи збир на повеќе барања кои што ќе допринесат да се направи модел во државата преку кој ќе се декриминализира првото основно барање, ќе се декриминализира личната употреба и поседувањето заради лична употреба на канабисот како билка, меѓутоа и препаратите произлезени од канабисот, значи во било која форма. Понатаму ќе се овозможи олеснет пристап за повеќе здравствени состојби, луѓе со повеќе здравствени состојби до можност за третман со канабис и препарати од канабис, ќе се овозможи можност за луѓето што рекреативно употребуваат канабис да може тоа да го прават преку така наречени социјални клубови, кои момент може повеќе Оги да го објасни. Исто така, значи... Верувам дека листата е долга и дека тоа наеднаш нема да може да се направи се. Како, видиме, чинам во 2016-та Филип беше последната промена на законот, така? За употреба на опојните дроги. Кога е изваден канабисот да се направи таа дистинкција меѓу медицинска употреба и злоупотреба? Како веќе тоа е формулирано во моментов? Мислам дека тоа во моментов се уште не е формулирано. Кај нас да. Конкретно дел од нашите барања ќе се однесуваат и на тој проблем. Би сакал само да напоменам да се надополнам со Хајди. Значи ние имаме 6 барања, само што ги кажа Хајди. Работата е дека ние со тие 6 барања исто така имаме поставено и некои цели. Значи, за да се тргне, долго време више збориме дека марихуаната не е дрога, дека е лек и така натака. Сега за прв пат гледаме дека и од другата страна луѓето го разбираат тоа. Сега еден голем проблем во јавноста се појавува, мислам и со политичарите кои треба да ни го возможат тоа, значи се уште стигматизација и табу тема. Например, едно од нашите барања е итна декриминализација на поседување и употреба и лична употреба на канабис. На прва рака скоро сите луѓе кои не се упатени во оваа проблематика мислат, нели она паушално, наркоманите бараат право да може да користат. Ја би сакал да напоменам дека со итна декриминализација на поседување и лична употреба, значи прво и основно е што ќе ја тргнеме марихуаната од црниот пазар. Значи не имаме Тоа го напомена и премиерот, се извинувам, рече меѓу другото дека економскиот бенефит што ќе се има со спроведената декриминализација ќе биде тргнување од црниот пазар и евентуално оденочување и влегување. Тоа е онаа тема која Огнен подобро ќе ни објасни на кој начин може би имате идеја тоа да профункционира. Добро, работата е тоа што мислам дека
за прв пат власта почнува малце ги отвара очите, до сега им беа затворени. Ние имаме сериозен проблем со црн пазар, значи многу сериозен проблем, зголемene илјадници проценти од, не знам, например од пред 5 години. Сега ние пред 4 години донесовме закон кој ќе се, нели, кој се однесува на овие проблеми. Работата е тоа што со донесување на законот ние го зголемивме само црниот пазар, пациентите не добија ништо. Реално тоа беше само еден маркетинг потек порано, нели, за гласови или за нешто такво, остана на тоа. Значи законот 2016 го добивме. 4 години после тоа работите се уште стојат во место. Заради тоа и се собравме во ова движење, операција Ослободување, повеќе луѓе, нели, граѓани и организации, да пробаме да си ги оствариме заедничките интереси и права. Хајди, дали ви имате некакви податоци како во вашето здружение во однос на корисниците, односно колку полицијата апси за поседување на еден џоинт? Тоа секојдневно го слушаме. Меѓу нив има и малолетници, но меѓутоа има и многу повозрасни луѓе кои нормално елементарното човеково право, нели, да, не знам, да конзумираат цигара со канабис, им се одзема на некој начин. Колку е полицијата и натаму многу ригорозна. Неодамна и Филип беше пред обвинител. Значи праксата апсолутно покажа кај нас употребата на дроги, освен што представува прекршок ако се употребува на јавно место, тоа се однесува и на канабисот, затоа што за жал се уште канабисот е класифициран и согласно меѓународната класификација како дрога. Од тие причини влегува, нели, во тој законски опис. Значи се уште представува само прекршок, кој што се казнува парично, не се оди во затвор. Меѓутоа, за жал кај нас погрешната примена на одредбите 215-216 од кривичниот законник доведуваат праксата да ја криминализира употребата на канабис и поради тоа ние ако го извадиме билтенот на МВР, еве во последните 2-3 години, ако го погледнете билтенот на МВР, обавезно ќе сретнете случај на собраќајка, случај на некој млад, претежно тоа се млади луѓе. Сега за конкретни овакво треба да се направи конкретно, нели, истражување кое што сега во моментов го немаме, меѓутоа доволно е, нели, да се анализираат податоците од билтените на МВР, ќе се види дека секој ден или преку еден ден имаме ние апсење поради поседување или употреба на јавно место на канабис, кое што нешто во најголем дел од случаите е заради лична употреба. Значи ние не тврдиме дека нема тоа што кажа Филип, црн пазар и дилери кои што заработуваат на грбот на луѓето што употребуваат канабис и кои што нели имаат потреба од канабис, меѓутоа голем дел од луѓето што се уапсени и против кои што се водат постапки биле едноставно само корисници, дали заради медицинска потреба, дали рекреативно, меѓутоа прогонот е насочен кон корисниците. Значи ние тоа што се нарекува глобалната, нели, војна на дроги, што е почната во 70-тите години во Америка и која што сега во изминативе неколку години и на глобално ниво преку декриминализација, регулирање во разни земји се оди во насока на тоа веќе да се заврши таа војна на дроги, која што беше насочена кон прогон на луѓето што користат дроги, деме како има помала побарувачка и ќе се намали понудата, што апсолутно праксата докажа дека не е точно. Постојат многу истражувања за тоа. Значи, сега кај нас се уште во пракса се применува таквиот пристап. Значи, се гонат тие што употребуваат, нели, доколку има помалку луѓе што употребуваат, ако се плашат да употребуваат, ќе се намали и понудата, што во пракса апсолутно не е точно. Кажа Филип, некој ако сака или ако има потреба да употребува канабис, ќе најде начини на црниот пазар како да го направи. Тука често се наметнува и прашањето колку сега и алкохолот или цигарите кои се во легална продажба се штетни, но оние кои се упатени велат дека канабисот во правилна примена или онаков како што не е од црниот пазар и е чист и органски, произведен истиот има многу помалку штетни последици, можеби речиси никакви, отколку алкохолот и цигарите. Така што социјални клубови споменавте, Огнен, тука ќе се задржам. Тоа дали како тоа го замислувате? Дали тие клубови ќе работат комерцијално, исто така ќе бидат дел од ќе вклучите членови од здруженијата, ќе бидат отворени за граѓаните, веројатно ова е некаква малце понапредна фаза во евентуалната декриминализација што ќе следи. Меѓутоа како го замислувате тоа? Значи, тука постојат 6 барања
кои вклучуваат исто социјални клубови, бидејќи едно барање без друго барање не соодветствува на вистински тип на декриминализација. Значи, доколку има право некој корисник да поседува марихуана, доколку тој истиот има право, ако е полнолетен или над 21 година, да сади дома, нели нормално пријавен, заведен, кој какви семки земал, да речеме, од агенцијата за канабис, си ги насади дома. Има луѓе кои се исто така полнолетни, кои немаат услови да садат дома и да произведуваат за своите потреби. Тие луѓе треба да се обслужат преку достапност, преку социјалните клубови да имаат. Зашто доколку би биле двете гранки да може да садат луѓето и само да поседуваат без социјалните клубови, тогаш се уште ќе биде присутен црниот пазар. Ние нема да влијаеме а преку социјалните клубови нашата замисла е баш да го спречиме црниот пазар, да има тотална евиденција на корисникот кој ќе го посети самиот клуб. Тоа го превземавме од шпанскиот закон како да биде процедурата во самиот клуб. Значи, влагаш во социјалниот клуб, пополнуваш формулар со сите своји генералии, потоа добиваш картичка на која ставаш средства во неа и влагаш во социјалниот клуб. Значи, таму нема веќе комуникација со пари, туку има само комуникација со картичката на самиот клуб, каде ќе има нели секој корисник свој број. Преку таа картичка си купува и ние, тоест цела држава има увид кој член, во колку саат, кога, каква марихуана купил и колку марихуана купил од социјалниот клуб. Значи на тој начин поголема контрола би имала врз конзументите од таа што има сега во моментот. Апсолутно, апсолутно. Исто така планираме да понудиме значително поголем данок од досегашните даноци за било кој производ, бидејќи сакаме средствата од тие даноци да се употребат за маргинализирани групи и за други разни тешки болести. Средства, да речеме, сега што ни бараат да плаќаме по 100 денара на СМС порака за луѓе кои не можат да се лекуваат, они би ни биле приоритетни. Зборувате надвор од онаа регуларен даночен момент кој го има пропишано со закон, така вие би одвоевали повеќе средства од тоа. Апсолутно. Ја би се надополнил на Огнен. Вака, со постоењето на социјалните клубови треба да се марихуаната се користи сега, значи власта и МВР немаат никаков увид колкав е црниот пазар и колку се користи. По некои статистики полицијата фаќа само 5 до 10%, не зборам за корисниците, него за овие големи пратки со марихуана што доаѓаат од Албанија или така натака, на граница се фаќа само 5 до 10% од тоа што реално ја поминува границата. Значи, со социјалните клубови ние ќе го намалиме црниот пазар сериозно, значи тоа ќе биде помош за МВР како прво. Како второ, ќе се има тотална контрола и евиденција кој користи, како користи, зашто користи. Ќе се тргне марихуаната од црниот пазар, во исто време се трга од малолетници. Значи ќе се заштитат малолетниците. Корисниците секогаш ќе добиваат канабис кој е сигурен, во смисол нема да има присуство на пестициди или тешки метали. Сега во моментов тоа на пазарот се случува заради тоа што никој не контролира кој како сади и како го третира тој канабис. Тоа е растение и нормално дека треба да има заштита од болести и се прска исто така со пестициди. Значи, со регулирање на оваа материја и отварање на социјални клубови и отварање на очите малце повеќе на власта, ќе имаме, не можам да кажам 100% контрола, ама сигурно ќе имаме 80% повеќе него што имаме сега. Сега во моментот немаме никаква контрола, не ни знаеме што се случува. Значи, со овие наши барања, ние имаме неколку цели кои ќе ги постигнеме. Тоа се, ќе ги повторам пак, тргање на марихуаната од црниот пазар, во исто време кога ќе тргнеш од црниот пазар, спречуваш и црн проток на пари кои криминални организации после го користат за други цели. Ја тргаш марихуаната од малолетниците, ги заштитуваш корисниците
и на крај ја оданочуваш. Значи во моментов И уште повеќе, како што спомнувам, имаш и научен момент екстрак, што го замислувате со фондирање. Тоа сакав да кажам, значи во моментов сето... Дали до сега овие бенефити за кои зборуваме, имате впечаток дека некој ги разбира во власта таму каде што ќе треба да се имплементира? Повикани сте до сега на состанок некаков, со некога сте се сретнале? Вака се прво во прашање, зашто се две прашања. Проблемот е тоа што некои работи се решаваат политички и популистички, а не се користи стручната фела или воопшто науката која нели во овој момент последните научни истражувања кажуваат скроз други работи и аргументи од тие со кои се забранува канабисот. Значи мислам дека многу луѓе више знаат дека вака би требало да иде со декриминализација и регулација. Многу луѓе знаат дека марихуаната е лек, ама се уште е присутна стигмата и еднашка имам кажано исто тука кај вас во студио, кај нас најголема болест е што ќе каже комшијата. И тоа и сега се случува. Значи има многу лекари и многу припадници на МВР кои се на наша страна, ама ќутат заради тоа што се плашат од нели општеството, како ќе ги разбере. Филип, често си во комуникација со пациенти кои бараат од тебе помош како да произведат во домашни услови масло и така натаму. Имаш и вака некоја приближна бројка колку конзументи конкретно за медицинска потреба има во Македонија во моментот? Прво, одма ќе ви кажам дека медицинска и рекреативна употреба на канабис се бирократски термини за да се регулира канабисот. Значи, ја мислам дека секоја употреба е медицинска. Нели дури ако ја користиш за кревање на расположение, тоа значи дека си имаш проблем со депресија или така натака. Така да не навлегуваме таму. За корисници можам да ви кажам дека ова е малце субјективно, ама јас познавам многу луѓе низ Македонија и во Скопје и можам да кажам дека повеќето од моите познаници користат канабис. Се ова е субјективно гледање. Објективно би било да ви кажам во групата што ја имам Зелена алтернатива на Facebook, имам 25.000 членови. Групата секојдневно се зголемува. Мислам дека скоро сите се корисници. Количината на канабис на дневно ниво која се троши во Скопје и Македонија, ако се оданочи, ја мислам тоа ќе се наврата многу што кажа дека нема да има потреба SMS да праќаме за болни деца. Така, јас би сакала тука да додадам, значи спомнавте за медицинска употреба. Не можеме со сигурност да знаеме сите овие параметри што ги спомна Филип, нели сепак се уште на ниво на претпоставка, затоа што ради причината бидејќи употребата на канабис е се уште забранета и е табу тема, не се ни правени доволно, особено за медицинската употреба, тоа стана актуелно од последните нели максимум 10 години, пред тоа не се ни спомнуваше такво нешто. Меѓутоа, едно од нашите барања е токму тоа, значи конкретно во сегашниот закон и предлог законот што се наоѓа во собрание е ограничен на многу мал број состојби, 5 или 6 мислам беа само да не ги набројувам сега. Да. И од таа причина, а во пракса гледаме еве по групи, по форуми дека па дури и праксите од надвор дека многу други состојби канабисот како медицински препарат може да помогне. Сега веќе за како што вели Филип, имаме возрастен човек кој може да е начин на кој се релаксира, зборуваме за елементарно човеково право. Но впечатокот е ако воопшто почна итно да се делува околу ова, на кој начин ќе се прави тоа? Тука треба да се приклучат интерсекторски да се работи. Зборуваме се за анализи, требаат податоци, така. Ќе треба да се приклучи Министерството за внатрешни работи, ќе треба Министерството за здравство, Министерството за правда во евентуалните промени во законот и така натаму. Колку долг период очекувате Огнен да потрае целата оваа подготовка за евентуално да се стигне до ова што малку романтично звучи, социјални клубови во кои ќе имаат бенефит сите. И економски, медицински и социјален. Колку време? Јас мислам дека ова требаше вчера, а не утре да се решава. Веќе доцниме доста, да. Со тоа што
со овие барања ние сакаме да додадеме амандмани во веќе предложениот закон кој е во процедура во собрание. И со овие амандмани ќе доведеме до состојба околу канабисот као национална стратегија. Значи, тука не треба да постојат никакви поделби, политички или било какви. Тука треба да се обединат сите партии и да ги поддржат овие иницијативи, зашто преку нашите барања се вклучени народот, активистите, индивидуалните производители што си замислуваат некаков мал или среден бизнис да започнат со марихуаната или со хемпот, како и да е, би направил мала ретроспектива. Ја да речеме сум конзумент од 90-ти години на канабис. Во раните 90-ти и средина на 90-ти имаше производство не значително во Македонија. Значи, сите знаеме дека струмичкиот, гевгелискиот дел се произведуваше. И на кои исто тие краеви практикуваат да се внесе на црно дрога од Бугарија, тоест дрога, марихуана да се внесе од Бугарија, после други градови као Струга, Охрид, исто таму имаме набавувано во 90-тите, таму се снабдува најчесто од Албанија. Крај на 90-ти во Македонија дојдоа, значи, почна со сериозни полициски акции, во Струмичко, Гевгелиско, Охрид, Струга, и тука нас застана било какви производствени моменти. Од тогаш до сега, значи скоро 20 и повеќе години, ние 90% од нашиот пазар се снабдува од околните земји. Така да секоја капка од улје, секоја дим земен од конзументите, секој денар буквално оди во околните земји. Значи, со овие наши барања кои ќе се вметнат во веќе предложениот закон, ние тоа ќе го решиме и тие средства ќе си останат во нашава земја, во Македонија. Така. Инаку сега се отвараат законите, значи може да се случи набрзо да се се работи и на измени во кривичниот законник, така што некои промени може доста брзо да се случат. Меѓутоа, како што кажа Огнен на почеток, тоа треба да се случи во пакет, значи да добиеме модел на декриминализација и сите овие барања да влезат, доколку на пример се направи само да се тргне од законот за прекршокот за употреба на јавни места, ништо не сме добили. Или доколку само се вметне едно од барањата во законот за контрола на опојни дроги, повторно ништо не сме добили. Значи битно е пакетот да се усвои како модел на декриминализација. Филип, може за тие тој повеќе кратен бенефит, сега зборувавме медицински и економски, еколошки. Барањата кои ги имаме, тоа не се само барања кои ние ги бараме од власта, ние имаме решение за овие барања и се нудиме да ги помогнеме на власта да го регулираме заедно. Конкретно, тие барања што ги имаме се неодвојиви едно од друго, мора да идат у пакет заради тоа што така само ќе функционира. Тоа се барања што сме ги размислувале како би се реализирале и како би се надополнувале едно со друго. Во исто време, многу тежок збор е да кажам дека истиве барања се и наши црвени линии. Значи, не се црвени линии, ама ако се иде половично, нема да може да функционираат. Конкретно, ако се дозволи, например, декриминализација на поседување и лична употреба, автоматски мора да се возможи и од каде тој конзумент ќе набави канабис. Зашто ако и тука доаѓаат социјалните клубови, нели како решение на тој проблем. Заради тоа што ако се земе само едно барање, се случило тоа во други држави и се покажало како проблем, како не решавање на проблемот, него како зголемување на проблемот. Ако се дозволи само итна декриминализација за поседување и лична употреба, ти пак корисниците ги праќаш на црн пазар, од каде би се снабдувале. Да. Така да не би сакале нели да прифатат само едно или две барања како сигурносен вентил, нели, да го намалат притисокот од јавноста. Значи, овие решенија, ние со барањата ги нудиме решенијата. Ја чекаме таа дебата која ја најави власта, за да можеме, нели, да ги кажеме нашите барања и да ги кажеме нашите решенија на овој проблем. Како што кажа Фисо, дека носиме решение преку овие барања, исто така доколку овие барања влезат во веќе предложениот закон, тие истите нема да стапат во сила од самото гласање на законот. Значи,
ќе се постигне известна динамика која би се Да. одвивала, да речеме, 6 месеци до година дена, како би идело следствено чекор по чекор. Значи, да речеме, прво да се оформи агенцијата, потоа да преку таа агенција да може да се овозможи луѓето да си садат дома, така. Потоа да се отворат социјални клубови, да земе граѓанскиот сектор, тоест ние, некој од нас учествува во самата агенција за канабис. Тоа е исто многу важно. Меѓутоа, дебатата битна е, вие што кажавте, доколку одиме преку собрание, значи важно е да бидат јавни дебатите во собрание, да бидеме ние како експертска јавност повикани таму, да ги кажеме решенијата што кажа Филип и Оги, значи тоа што го имаме. Ние ќе приложиме и амандмани, значи сето ова што го збориме сега барањава се нели за презентација, да речам, во јавноста, меѓутоа за да влезе сето тоа во закон треба да биде срочено на поинаков начин. Значи тоа исто ќе го приложиме како готови решенија сето ова, така што ете, чекаме, ќе поднесеме, ние ќе бидеме проактивни, меѓутоа очекуваме дека и од другата страна тоа што беше кажано јавно дека се отвара дебата, дека ќе бидеме вклучени инклузивно во целиот тој процес. Да, ја и тоа би се навратил дека тоа е голем проблем заради тоа што многу пати во регулирање на некоја ваква материја не учествуваат стручни лица, се меша многу политика и бизнис, а реално науката и законодавството кој што се случува во странство кај нас онака тотално е заборавено. Например, таа дебата фали, јас сум многу разочаран заради тоа што никогаш немало вистинска дебата. Секогаш било во некоја кампања, дали пред избори, дали за некој друг бенефит. Проблем е, сакам да кажам дека канабисот како растение не е штетен, тоа не може више ни една научна студија да го потврди и за жал секогаш се користи дури од тие кои ја сатанизираат билката, секогаш се користи како маркетинг. Конкретно еве од кога се донесе законот имаме и некои производи во Македонија кои онака го ставаат листот од канабисот на реклама за да привлечат внимание. Или станува збор за лицемерие или можеби за неискуство, затоа и ние отворивме сега денеска овде оваа дебата. Предпоставувам дека нормално не секој од моето искуство ја би кажал дека не е неискуство. Не, дека имаат препознаено канабисот како нештетно растение, дури пишува и во образложението на предлог законот и од 2016 и овој новиот сега. Значи објаснето е дека нема штетни последици, дека нема предозирање и слични како со другите сите оние аргументи, психоактивни средства, така што сите оние аргументи кои беа аргументи сега више се смешки, сите оние аргументи на прохибиционистите, без разлика дали се од Македонија, од Америка или од било каде, сега гледаме со последни научни истражувања дека више не држат вода, тоест дека више не се аргументи, не се факти. Инаку постои веќе и меѓународен тренд, значи тоа го покренува Светската здравствена организација и дури има дадено 2 препораки дека е неопходно канабисот првично, тоа се препораките на Светска здравствена, да се разгледа како растение, односно билка која што може да служи за медицински третман и да се ослободат од класификацијата што ја кажавме на забранети супстанции, тинктури и други продукти произлезени од канабисот кои што ќе служат нели за лекување, значи дури и светските трендови упатуваат сето ова што кажа Филип, значи веќе медицината на докази докажува сосема спротивни работи од тоа што со години се тврдело и што било основа за таа војна на дроги која што го вклучува нели и канабисот, дека канабисот е тој што те навлекува на други дроги, што придонесува да се навлечеш или нели дека има толку штетни влијанија што Ајде вака, актуелно е, живееме во време на пандемија, се повеќе ќе се зголемуваат и психичките расстройства како последица или и на состојбата општа, економска и така натаму. Како и да е, мислам дека ги опфативме сите ваши барања, ја фрливме ракавицата кон владата. Операција ослободување, што туку почна. Огнен Узуновски, Хајди Штериова и Филип Досовски, многу ви благодарам што бевте наши гости и се надевам дека вашите барања ќе допрат таму каде што ќе биде најсоодветно за нормално крајната цел е општеството да има, целото општество и граѓаните да имаат бенефит од тоа што ќе се случи на крај.